Врз основа на член 97 став 2 од Законот за високо образование, член 140 од статутот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, записникот за сумирани резултати од гласањето на настава на научните уметничките совети на единиците на Универзитетот за избор на ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Универзитетската изборна комисија за избор на ректор на Универзитетот на ден 12.6.2019 година ја донесе следната одлука за избор на ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Врз основа на записникот за сумирани резултати од гласањето на настава на научните уметничките совети на единиците на Универзитетот за избор на ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се донесе одлука со која професор доктор Блажо Боев, редовен професор на Факултетот за природни технички науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, е избран за ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ректорот е избран за мандатен период од 3 години, сметан од 15.9.2019 година до 14.9.2022 година. Одлуката ќе биде доставена до избраниот кандидат за ректор. Универзитетската изборна комисија е во следниот состав: професор доктор Игор Камовски, професор доктор Илчо Иванов, професор доктор Махмут Челик, професор доктор Тенаш Јакова Иванова, професор доктор Невенка Дуковска, професор доцент доктор Владко Пачешковски и студент Марија Иванова. Учеститам од мое лично име и од името на комисијата на изборот, на повторниот избор на ректорот професор доктор Блажо Боев и посакувам среќа и успех во работењето на староновиот ректор. Благодарам.